Успеа политичките партии да се договорат да бидат изборите во еден ден, прво беше тоа дали ќе бидат или не, успеа да се договорат. После имаше проблеми дали ќе се изгласа техничката влада и тоа успешно се направи. Се надевам дека и понатаму ќе биде добра соработката. Така што многу е важен тој момент да не се ствараат тензии, затоа што тензиите после ги ствараат и нереди што се случуваат и што доведуваат до сомнеш дали се во ред и дали се изборите фер, слободни и демократски.